Секоја жена си има посебна тема. Имаме шест маси прекрасни, ќе ги погледните, и шест учеснички. Две учеснички имаме за Гранд При. За да се натпреваруваат жените, ги поттикнува љубовта кон готвењето, кон благото правење. Мене посебно, јас пред 12 години се натпреварував, мене посебно предизвик ми беше да ја наместам масата убаво. Јас сум веќе трета година учесник во Вешта жена. Вешта жена е организација која не зближува пред се жените меѓу себе. Натпреварот како натпревар паѓа во сенка кога се земе во предвид нашето дружење и нашето искуство тука. Минатата година бев победник на град Прилеп, 2014 година бев победник на град Прилеп и на Република Македонија. Оваа година имам последна година право да се натпреварувам. После оваа година има 3 години пауза, па натпревар за Гранд При, во чиј склоп влегуваат веќе ветерани. Па секогаш впечатоците се одлични, се надевам така ќе биде и оваа година. Имаме тука преку 400 жени присутни во оваа сала и повеќе, да речам, креации од самите жени во однос на готвењето, кои што се навистина прекрасни и секогаш си доаѓаат од кога имаме меѓународни или републички натпревари со освоени награди. Локалната самоуправа секогаш ја поддржува оваа манифестација, со што сакаме да го задржиме ова како еден вид поттикнување на традицијата, она што значи жената во семејството, а исто така и една голема традиција на самата организација Вешта жена, бидејќи има и натпреварувачки дух.